една голема бетонска џунгла, значи од џиновски облакотиери, од џиновски згради. Наспроти нив се наоѓаат сиромашни местенца, сламови, сиромашни квартови преполнети со народ. Тоа е еден тежок контраст, значи во едни големи градови, значи во блиска денина како Лос Анџелес или Истанбул или Париз. Тоа е она, значи, као една доста голема карактеристика на сайберпанк филмовите, на сайберпанк литературата или во видеоигри, било каде во светот, се што е сайберпанк жанр. Тоа е фактички една као не е баш идеална визија, значи, за нашата еднина. Значи, ние гледаме како една еднина во која што имаме многу напредна технологија, имаме многу јака компјутерска технологија, имаме кибернетика што е развиена до невидени размери, каде што може човек да ги замени своите природни делови со вешачки делови, да има вешачка рака, да има вешачка нога, да има вешачки очи. Едноставно се надградува себе си како што надградуваме компјутер. Меѓутоа, целата таа идеја за која што иако ние можеме да се надградуваме технолошки, е многу дистописка. Не е баш идеално. Имаме на тешко раслојување, имаме поделба на богат слој кој што го зачинуваат 5% на луѓе. Остатокот се сиромашни луѓе кои што екзистираат на маргините, кои што се сиромашни, кои што крпат, кои што едва преживуваат животот денес за утре. Едва крпат крај со крај и барат секаков начин за да преживеат како што можат во средината која што ги обкружува. Тоа е на некој начин основата на она што се вика сайберпанк. Е многу популарен жанр, значи што почна во 80-те години од 20 век. И кој што колку и да го занемаруваат, колку и да го забораваат, пак е актуелен. Никогаш не е тргнал од мода, никогаш не е изумрал, никогаш не е заборавен. Секогаш се појавува нешто што не подсетува, дека е присутен и дека она што не се случува сега во моментов е реално, значи, од таа дистопијска идеја од сайберпанкот, која што се остварува од ден на ден. И сега за да го објаснам сайберпанкот неговиот почеток, значи веќе спомнав, почетокот е во Blade Runner. И од Blade Runner ќе ги преземам следните, значи од Blade Runner се преземени, значи мислам како првиот сайберпанк филм се представени следните идеи. Прво, действително се случува во Лос Анџелес во 2029 година. И градот е баш таква една визија на нешто далеку од идеално, далеку од добро за нас. Имаме прекрасен, огромен град, значи џиновски згради, џиновски пирамиди. Тоа се места така што сместени најголемите корпорации, најпрофитабилните корпорации. Од друга страна, гледаме еден огромен рамен терен. Али се? Сори. За жал малку за теренето. Значи, еден огромен рамен терен, каде што се наоѓаат ситни зградички, куќички, онака кај што живеат голем број на луѓе, кои што, како што реков, значи немаат баш добар живот, се наработат на сиромаштијата или се веќе сиромашни бездомни и така натаму. Меѓутоа, се обидуваат да го живеат својот живот најдобро како што можат и умеат. И сега, колку и да е лошо представена идејата во овој филм, значи во Blade Runner, сепак човекот гледачот добива неодолливо чувство да живее во тој свет. Едноставно, атмосферата на тој филм те влече едноставно да бидеш барем еден ден да доживееш во тоа секојдневно, да живееш на листата во Лос Анџелес, да комуницираш со народот на тие улици, кој што не е баш онака само да зборува на англиски, односно тоа е мешање на многу народи, што на некој начин ја представува глобализацијата во денешно време, каде што на некој, што знам, на некој ќоше може да начекаш турска подавница, на некој донезе мало мексиканско ресторанче, или пак можеш на другиот tablo најдеш мало кинеско ресторанче, да се научиш нешто за јадење и најднаш да се појави некој позади тебе да ти се обрати на нека чудна мешавина на некој јазик што разбереш по некои зборови, ама не можеш да поверуваш дека е мешавина од јазици, односно личен одговор. Што е збирштина на
англиски, јапонски, германски, шпански и други јазици. Тоа е фактички на некој начин ја представува, значи, ја представува визијата за едно мало глобално село, што е мегалополисот Лос Анџелес. Тоа е еден од главните елементи на Cyberpunk. Друг елемент на Cyberpunk, што исто така е доста витален, е ноар филмскиот правец. Значи, ноар филмови како Казабланка или Недопреливите, или не знам сега, било кој филм со Хемфри Богарт, онака, или со Елиот Нес, или не знам кој друг детективски приказни. Во кои што главните ликови се луѓе кои што не се, значи кои што живеат на маргините, кои што се скептици, кои што се реалисти до коска и тешки циници, онака, едноставно како да го знаат човештвото и си викаат едноставно песимистум за луѓето, не, имам недоверба кон луѓето. И едноставно кога ќе се случи било што онака лошо што е, ќе го прифатат како да е некаква рутина, како да е секојдневен дел од животот, без нека шанса за среќа. И тоа е значи, тоа е втори елемент кој што е прифатен во Cyberpunk, да секогаш ликовите кои што ги имаме, кои што ги следиме, се го има тој архетип на луѓе, значи да бидат недоверливи, да бидат, значи да имат голема недоверба кон било кого, да имат тие негативни карактеристики, да живеат на маргините и да се обидат да го живеат својот живот најдобро како што можат, во поголем конформ или не, зависи од нив. Сега, како трет елемент во битен елемент во Cyberpunk, ако го гледаме детално, тоа е секако технологијата и напредокот. Иако гледаме како луѓето немаат некој добар живот, бидејќи тоа е како мислам типичен low life живот, значи наравно сиромаштија или пак бездомништво. Пак може да сетнеме нешто како да поседуваат кај себе некаква врста на технологија. Бидејќи колку и да не е добро солидачна, некако таа технологија што има, значи било да е како што некој мобилен телефон или било да е некој состав на некои компјутерски делови, па они сами да се ставале компјутер или што и да е, пак мора да се има нешто што мислам за кој што може да се живее, значи пак е таа фраза high-tech, low-life, што е тоа што среќаваме доста и кај сиромашните луѓе. Само тие квартали сиромашни. И како последен битен елемент што го среќаваме во Cyberpunk, како го гледаме, тоа е прашање, тоа е филозофското прашање за што значи да се биде човек. Бидејќи во филмот, за оние што го гледаме добро знаат со што треба да се справи Декарт со репликантите, а тие се, значи, како што реков, творби на човекот, алатки, меѓутоа се правени да бидат не само слични на нас, туку и да бидат подобри од нас. И тука се поставува доста прашање, што значи да се биде човек? Дали нашата креација, технолошка креација има хуманост? Или пак не имитира само, или пак е нешто што е бездушно. И тоа се работи кои што превладуваат од Blade Runner, нормално благодарение на доста елементи што ги напоменав кои што се постара време. А да секој да не заборавам, прашањето со што значи да се биде човек е превземено примарно од книгата на Филип К. Дик Do Androids Dream of Electric Sheep. Тоа е далеко постара книга, но служи како битна инспирација за Blade Runner на Ридли Скот. Сега, ова е првиот филм, значи, ако го сметам, првиот филм како зачеток на Cyberpunk. Сега, како други извор битен за инспирација на овој жанр на научната фантастика, имаме книгата, го имаме книжевниот серијал The Sprawl од Вилијам Гибсон. Алис! Уште врши или уште? The Sprawl Trilogy од Вилијам Гибсон.
знам сега колку од вас чуле за Neuromancer, Ground Zero и модели за Overdrive. Това се насловите од трилогијата. Меѓутоа, оваа книга, заедно со BDNF, ги имат поставено постулатите на она што го нарекуваме класичен cyberpunk. Имено, во кратки црти, Neuromancer е приказан за хакер кој живее на маргините, кој што се грижи само за себе, кој сака да заработи што е можно повеќе за себе, но му освајаш дека нема да го одерат, нема да го фатат. Кој што тоа е на некоја негова грешка, е фатен од страна на некои тајни агенти на некоја корпорација што ја зафркнал, кој што ќе му го пропастат животот. И после тоа ќе добие шанса за искупување од представник на некоја друга тајна компанија. Не знае како се вика компанијата, меѓутоа луѓето од таа компанија му дадат враќање на стариот живот, враќање неговата претходна позиција. И тука веќе влегува во една заткулисна игра, што секако изодак е еден елемент кој што преовладува во жанрот, во поджанрот научна фантастика, наречен cyberpunk. Значи, секогаш ќе се најде нешто, значи нека ситуација во која што ќе влезеш да откриеш некаква тајна, нешто опасно, значи некоја завера или што и да е. Која што значи некоја завера, нешто опасно. И човек се запрашува до каде оди таа завера, значи до каде оди таа тајна. Ако е како еден пример за љубителите на теории на заговор, во култната игра Deus Ex, што излезе во 2000 година, значи, култната игра Deus Ex излезе во 2000 година. Сега, една година после качањето на таа игра, се има случајно 11 септември. Е сега, во таа игра, едно од нивоата е Њујорк. Значи, град Њујорк. И во играта се отстранети двете коли близначки. Е сега, Ворен Спектор, еден од творците на Deus Ex, вика дека во играта значи настанала како една програмерска грешка поради што не биле во можност да ги стават колите близначки во самата игра како завршен продукт. И рекол дека тоа било ненамерно и случајно. Од друга страна, Харви Смит, другиот творец, значи соработникот на Ворен творците на Deus Ex, вика дека во Deus Ex таймлајнот двете коли близначки биле свршени по некој терористички заговор на некоја тајна група. Е сега, која верзија сакате да ја одберете, да вас останува. И друга работа од Neuromancer што е. Гибсон предвидува доста работи кои што денеска значи се реалност. Како на пример економскиот подем на далечниот исток пред се Јапонија. Интересно е што Гибсон ја нема посетено Токио, ја нема посетено Јапонија пред да ги издаде книгите. Меѓутоа, он го замислувал Токио како еден огромен джиновски мегалополис со високи зданија, со значи неверојатна технологија, развиена компјутерска технологија, развиена кибернетика и така натаму и така натаму. Е сега, интересно што Гибсон напоменува дека поздрав го издава книгите и кога ја поставила Јапонија за прв пат. И бил воодушевен, значи повторно, бил воодушевен од тоа технолошко чудо што е земјата на изгрее сонцето. И дека колку пати да ја посетила Јапонија во текот на последните неколку години, Јапонија се го фасцинира како економски џин и технолошко чудо, кое што може да донесе во 20 век, неверојатно. Те решиш за Алис? Шекли се. Ова е, значи, добро, ова е Kowloon City. Ова е најсиромашното место во Хонг Конг. Веќе едно 50 години имало репутација на неозлогласено место, значи, во Хонг Конг, бидејќи било, значи, на најмал простор што било најмногу жители, тие сите биле од најсиромашен слој. И било идеалното место, значи, рајот за триадите, за гангстерите, за
најголемиот џган значи на светот, што би се рекол. И по наредба на властите, ова Cyberpunk мало што е, морало да го испразат веќе да го срушат онака пред, значи негде од почетокот на 90 години. Сега, ова изгледа како да е исто од отречноста на Kowloon City. Али може некој потврди дека е ова Kowloon City? Да? Сигурен си? Ова, иако изгледа како приказ на една од уличките на Kowloon City од Хонг Конг, сепак не. Ова е реплика направена во Јапонија. Да. Јапонците имаат направена целосна реплика на Kowloon City во близина на Йокохама, а таа е всушност направено како забавен парк и флиперница. Добро, ја одем така од Kowloon City, значи мислам од јапонската реплика. Верувал ли не? Следна. Токио, денешно време. Ева го тоа, значи, ова е она што Гибсон го имало опишувано во своите книги. Значи, нешто фасцинатно, нешто неверојатно, значи, што опишувано во раните 80-ти години. Исто така дел од Токио. Мислам дека ова е... Сега, ова не е Токио, ова сепак е од Шангај. Значи, како што реков, една од визиите на Гибсон предвидува речот исток да биде предводник на светската глобална економија во 21 век. И воопшто, значи, не погрешил таа веројатност. Значи, ако споредиме слики на Шангај како град што изгледал во 90-та година, па денеска, разликите се далеко воочни. Ете, уште еден такав пример за Cyberpunk град, значи за еден град поден за една таква јако урбанизирана џунгла. Али си? Сингапур, денешно време. Уште еден Cyberpunk фил град. Уште една слика од Сингапур. Сега, добро, може малце претеруваме сега, претерувам што ги представам овие слики од далеч од исток, мислам као дека да, добро, не е баш сега далеч од исток единствениот кој што може да се пофали со вакво нешто, бидејќи и Западот може да се пофали со своји достигнувања, да се каже дека има Cyberpunk фил. Уште еднаш? Солни центарот во Берлин. Да. Дефанс пред градијето во Париз. Значи, се уште во изградба онака, се уште не е довршено, а веќе се да грандиозно. Терај. Скопје! Браво! Добар пан! Вие смејте се! Скопје така го гледам во едната. Додоша не е Cyberpunk, но е друг правец. Не е Steampunk. Нов правец, најнов правец. Релативно нов правец. Но веројатно дека ќе ви допадне насловот. Барок панк. Браво! Само што наместо компјутерска технологија и вештачки машински делови, ќе се вртуваме плакарни или бронзени вака посетики на раце. Океј, ова вече, верувам дека сите го знаете, ова е дефинитивно, ова е првото, значи Cyberpunk дело, достигнување од светски размери, што лансира аниме сцената и манга сцената на Јапонија во светски рамки, Акира. Значи, манга датира од 82 година и е многу интересен приказ како би изгледала Јапонија во еднината како дистописко место. Сега проблемот со Јапонија во денешно време е што е сайбер, но не е панк. Едноставно во државата владее ред, законен ред, значи нема народ кој што ќе се спротивстави на авторитети да каже дека е скептичен спрема системот, да се пожали дека системот е корумпиран или пак дека корпорациите се алчни или што све не знае што. Дека нема некаков бунт.
Сега Акира ни дава сосема поинаков приказ како би изгледала државата доколку стане нешто спротивно од тоа што го знаеме денеска. И доколку ја читаме мангата и го гледат анимето, нема потреба да објаснување или нешто и пак објаснување авторот или значи некако раскажување ликови што и како е. Едноставно постои суптилност во приказната лета дека Јапонија е дистописка држава. Нема никаква уставна монархија, државата е политичка држава. Водена е од страна на војската, политичарите се корумпирани до космет, што би се рекло. Имаме многу незадоволен народ, постојано незадоволствениците, постојано суди на анархисти со полицијата, полициски пунктови на секој можен ќоше, тајни владени експерименти, луѓе кои што чезнуваат без никакво објаснување и така натаму и така. Добро, сега може би требаше и Акира да ја представи на панорама, меѓутоа веќе беше представена, така да... Следна листа е... Океј, не верувам дека овдека... Дали има некој што ја знае типкава? Ајде сам. Од Гано? Battle Angel? Да, Battle Angel Alita. Или... Значи така е позадено на Battle Angel Alita. Ова е, значи, во 80-те години, како што Cyberpunk останал неверојатен тренд во начинаната фантастика, во 80-те се актуализирал еден друг тренд, значи кој што пропатно одел, значи како што се развила една друга субкултура, а тоа е застапеноста на женски акциони главни ликови во некоја серија. Значи, она што сме гледале, значи Aliens, двојката со Сигурни Вивер, како што ги тепа во земјаните, во не знам колку наврати, пак Сара Конор во Терминатор или не знам кои други, значи така имаме и доста женски ликови во јапонската манга и аниме култура кои што се така педе со онака тепаат се живо и диво, не се плашат никого, знаат поречки вештини, знаат да тргуваат со секакви оружја и задржуваат пак онака имаат атлетски тела, пак држуваат на заводливост и сексуалност. И Battle Angel е нив високо препорачлива серија, нормално само манга серија. Има и аниме, но за жал е само 2-3 овие епизоди, кои што не ја представуваат во цело, значи, манга. Дефинитивно препорака за читање. И ако тоа не ве мотивира да читате, да знаете само дека Джеймс Камерон ја сака доста до толку Angel Alita, што во неколку наврати планира да снима филм. Нормално чим заврши со Аватар. Добро, ова веќе гостин дошел од Широ Масамуне. Добро, се малце фан сервис едно друго. Сега, до 80-те години, покрај тоа што носели добри, силни женски ликови, имали еден чуден носет за мода сега. Мислам, не ги обвинувајте, момци, кокаинот прави, има такви ефекти. Чудни години биле тие. Don't blame them. И сега интересна работа е што мангата е доста, како да кажам, има доста смешни моменти. На моменти делува како да е комедија наместо да е акциона серија или нешто така сериозно, како да постава битни прашања за односот човек-машина, човекова природа, спојување на вешачкото природно и не знам што се најше. Но сепак дефинитивно заслужува да се прочита, бидејќи и пак е така мал серијал, 3 книги се на се мислам. Алис! Служи, чекај! Не можам се да правам. Добро, сега, како што одминува до 80-те години, што до 90-те години, Cyberpunk жанрот сепак немал, сепак губил на популарност. Трендот полека изумирал, едноставно луѓето како дали се заситувале од тоа, дали бил преексплоатиран, па едноставно се рекла сакаме нешто ново. И доказ за тоа било филмот Джони Мнемоник со Киану Ривз. Како посреден обет да се направи нешто со исто како доказ дека филм мислам како финансиски и како критички неуспех Cyberpunk да биде подзаборавен. Нормално, се до 95-та година, кога
Својата премиера доживува анимиран филм Ghost in the Shell во режија на Мамору Ошии. Добро, сега Мамору сепак има многу поинаква визија од таа на Широ Масамуне, да внесе многу по-интензивна атмосфера, по некој својствен шмек онака. И Ghost in the Shell фактички е филмот кој што го спасил Саберпанкот од изумирање. И дефинитивно придонел за стекнување на неверојатна популарност кај дури кај оние кои што немаат гледано аниме, со тоа што на MTV на Viva Pirate нон-стоп се вртеше музичкиот спот на Vamdu Project King of My Castle. Сега кој го има гледано тој спот, верувам дека го имате гледано тој спот. И секој онака лайк, значи човек што нема гледано аниме Батеријата. Некој го Ровете, брате.